Јас како претставник на ВМРО-ДПМНЕ, односно на надпартискиот кандидат професорката доктор Гордана Силјановска Давкова, го излеков бројот 2. Тој број треба значи победа во двата круга од страна на професорката Силјановска и очекувам дека истото ќе се случи на претстојните избори. Од она што можам да истакнам е дека ВМРО-ДПМНЕ максимално ќе се залага за европска, фер и демократска кампања, ќе ги следи сите оние норми и начела кои што се припишани од страна на изборната комисија во однос на фер и демократските избори. Можам да кажам дека веќе прекинавме со сите активности кои што не смеа да бидат емитувани, реализирани, така натака, дали на терен, дали медиумски, дали на интернет, социјалните мрежи. Така да го очекувам истото и од страна на власта, бидејќи како што можев и сабајлево да видам, Стево Пендаровски нема прекинато со интернет активностите. Не можам да очекувам, но можам да се надевам на фер и демократска кампања од страна на власта, ако земеме предвид дека на референдумското гласање немавме фер и демократска кампања, очекувам дека сега веќе ја научиле лекцијата и дека ќе пристапат кон фер и демократски избори.